Почитувани, се наоѓаме пред Триумфалната капија, која што стана символ на лажниот патриотизам на Никола Груевски и на ВМРО-ДПМНЕ. Груевски реши македонската борба да ја слави преку преплатени чудовишни градби, како што е оваа порта во центарот на Скопје, која што однесе 6 милиони и 250 илјади евра, или како музеот на восочни фигури на контроверзни историски личности, за што непатриотски одзедоа 17 милиони евра народни пари. Наместо револуционерите заслужни за македонската држава, во музеите на ВМРО ги натокмија Хитлер и нацистичкиот соработник Ванчо Михајлов. Криминалното трошење на Груевски и испревртената историја на ВМРО-ДПМНЕ немаат ништо заедничко со идеалите на Гоце Делчев и на историското ВМРО. Напротив, Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ ги осиромашија граѓаните и ги поделија по сите основи. Граѓаните кои што масовно протестираа на улиците јасно го кажаа мислењето за квазипатриотското владеење на Груевски и на ВМРО-ДПМНЕ и за грабежот Скопје 2014, преку белегот што го оставија токму на оваа триумфална капија. На 11 декември, лажните патриоти кои го ограбуваат и го иселуваат народот од Македонија ќе бидат минато, свршено време. Доаѓа одговорна власт, која што ќе ги продолжи идеалите на Гоце Делчев и на борците од НОП, ќе ги спаси граѓаните од сиромаштија, ќе донесе добар живот и слобода во Македонија и ќе ги врати вистинските историски вредности.